Разговаравте од Зврлевски да си поднесе оставка од функцијата. Има ли нешто ново околу тоа? Јас немам информација. Се обидов на најкуртуазен начин. Редот е владата дава предлог до собранието за разрешување и владата дава предлог до собранието за именување. Мислам дека ваквите процеси треба да ги образуваме. Денеска е почетокот на реформите во Македонија. И навистина една од најсериозните реформи ќе биде реформата во правосудството. Наши аспирации се експертски луѓе кои што треба навистина уште од самиот почеток, не заради нас и нашите очи и начини на видување, туку заради очите и начинот на видување од страна на граѓаните, ќе вгнездуваат професионалност, непристрасност, политичка неповрзаност и слично, која што исто така составен дел на реформскиот процес, а не е преточен преку нормативи законски или правни. Односот на луѓето, поставеноста, ќе ја зацврстат независноста на многу институции. Дали ке страните оградата покрај владата, како што најавите? Јас уште денеска ќе дадам насока да се отворат портите. Веднаш владата мора да биде отворена. Верувам дека постојат процедури, законски нормативи. Ја негувам отвореноста на владата. Владата мора да биде достапна до вас, новинарите, до граѓаните. Таа е влада на сите. Јас имам честа да ја водам и одговорноста секако, но владата мора да биде отворена. Секако согласно она како законски се преземаат ваквите действија, така и ќе се отвара и целата влада, и владиниот кабинет и сето она што значи институциите на државата. Фал како поставувате со директорот за јавна безбедност, како се знае дека според законот тоа кој е директорот во пауза и невозможно, не може влада да именува и да зрешува нов директор. Чапкове во моментот во годишниот од фал како поставувате? Мислам дека постојат законски решенија на оваа работа. Знам дека разрешување и именување на директор се врши по предлог на министер од страна на влада. Така да ќе почитуваме процедурите, како е законски, така ќе постапуваме, но нашата намера е да се превземе власта заради тоа што мора да се гарантира прво и безбедноста, но и нината на сите граѓани. Има сомнение дека пред малку во Министерството за здравство имаше апел на дворец екс-министерот Тодоров. Како е коментирате? Јас го осудувам ваквиот начин, не ги знам деталите. Оливер Спасовски ме информираше дека се работи за некое физичко лице кое што директно со пиштол посегнало. Не знаеме детали околу самиот настан, но го осудувам целосно начинот, како да го кажам со други зборови, недозволивото нешто дури да се помисли, а не па да се изврши ваква работа. Драго ми е што е безбеден и сигурен поранешниот министер Никола Тодоров, заради тоа што ние сме луѓе, треба да си помагаме, не треба да испраќаме никакви лоши пораки и навистина, освен сериозна осуда и не дај Боже да се повтори никому, ништо друго не би посакувале. Утре во Бевќа ке председателот Иванов исто така. Што се случуваше таму, имавте ли препораки од него, може би, насоки? Еве вака, заедно, јас во присуство на целиот владин кабинет со господинот Иванов констатиравме потреба од соработка. Јас знам дека ќе ми треба соработка со претседателот на државата, истовремено и тој неговиот кабинет знае дека ќе треба соработка со владата, заради тоа што постоиме и ги извршуваме функциите во интерес на граѓаните и на државата. Искрено се надевам на соработка, ќе направиме се оваа соработка да биде на највисоко можно ниво, заради тоа што од ваквата соработка интерес имаат граѓаните. Ако е нема соработката, на крајот тоа ќе учествуваат и граѓаните. Јас сум за соработка со сите, како што гледате и опозицијата е повикав на соработка. Верувам дека на Македонија треба оптимизам и требаат позитивни пораки за да тргне процесот кој што ќе донесе живот за сите. Дали ќе го проверите кабинетот дали има уреди за прислушување, бидејќи се бувате во кабинет кој што бевте снимани слушање? Веројатно службите ќе си постапат за да ја осигурат професионалноста на функционирањето на претседателот на владата на Република Македонија, како и на сите други простори во кои што функционираме и работиме. Имам намера да видам комплетно транспарентен, немам што да кријам, но секако ова е приватна просторија, меѓу другото покрај професионална, каде што верувам дека не би требало да постојат вакви работи, иако минатото покажа дека се е можно во Република Македонија. Службите ќе си постапат, верувам дека ќе ги проверат самите простории во кои што функционираме и работиме, за да видиме секако и безбедни, а и да биде соодветно она што е пропишено по закон. Најавивте повеќе приоритети во работата на новата влада која ќе бидете. Што ќе биде првата работа и како би бевте во приоритетскиот кабинет на која ќе се обрзете да работите? На првиот работен ден. Денеска е за мене првиот работен ден, а нашиот парламент, кој што е над владата,
носи една убава одлука, се укинува законот, се укинува екстерното тестирање преку измена на три законски решенија. Тоа се однесува најмногу на дечињата, кои што се нашата иднина и надеж и нешто за кое што сите живееме, буквално, но заедно со нив травмите беа присутни кај нивните родители и кај наставниците и верувам дека еден ваков нов почеток е убав кога се работи за нешто добро и за дечињата. Не се откажуваме од корективите и проверките на образованието и образовниот процес. Секако најавивме дека тоа ќе го направиме преку мотивација, преку наградување, а не со закани и казнувања, но верувам дека ова одличен сигнал. Со барањето јавно на оставка од господинот Марко Зврлевски, за мене почнаа реформите во правосудството. И навистина сите реформи ќе бидат нашиот приоритет. Паралелно со реформите ќе работиме со комплетен приоритет на унапредување на економскиот квалитет на животот на граѓаните. Јас верувам дека во Македонија може економски многу поубаво, посрекно и поберикетно и перспективно да се живее, ќе работиме со полна парија во тој правец, за да на крајот, како што рековме, овозможиме живот во Македонија за сите. Председателе, дали планирате да се вселите во резиденцијата на Јас за време на викендот ќе отворам дебатата во моето семејство со моите деца, кои што едниот е веќе, керка ми е тинеджер, синот е 13 години, тие сакат Струмица. Тоа е едно наше убаво место во нашата Македонија. Ќе сакам да ги почитувам и нив и јас верувам дека 150 километра нема да видат пречка да покажеме пред цела Македонија дека не само што може некој од внатрешноста да стане премиер, туку може и да функционира, живејќи во внатрешноста како премиер. Ми ветија, веројатно дека ќе доаѓат за време на викенд, кога не се на училиште овде. Нема да спијам повеќе во партијата, јас и сино ќе спијам во партијата. Веројатно ќе ја користам тоа што е предвидено по закон, што следува на премиерот, тоа е вилата на премиерот или куќата, не знам за што точно се работи, заради тоа што според мене ова е овозможено, меѓу другото, за да паднат одлуки таму за време на вечера, да добиеме некои придобивки од пријателите, како Европска Унија и НАТО. И верувам дека сето она што системот ви има осмислено, треба да биде со редот на работите и така поставен. Но имам намера да видам и татко, и родител, и пријател, и другар. Ние 24/7 нема да работиме. Ќе бидеме и родители, ќе бидеме и пријатели, ќе бидеме обични луѓе, заради тоа што верувам дека и како таков им требам на граѓаните на Македонија. Дали ја проверивте државната каса, дали тоа ќе го направите наскоро и дали транспарентно јавно ќе објавите каква е моменталната состојба со неа? Министерот за финансии Драган Тевзовски веќе ги почна активностите околу оваа работа. Јас само споделив тоа што Емил Димитриев го пренесе, дека состојбата е стабилна на буџетот, дека не е нешто блескава, ама не е ни драматична, што сериозно ме успокојува малку заради тоа што знаете дека на крајот на денот од парите зависи се. Парите се за граѓаните. Јас верувам дека ако некое домакинство треба да штеди за да овозможи за децата и за еднината, државата е успешна ако пласира повеќе пари, ако пушти повеќе пари во оптек и тоа е незината успешност, ама за да пуштите треба да имате пари. Треба да ги собереме парите на даночните врзници, онака како што тоа законот го пропишува. Ние најавивме дека ќе ги растретиме од овие притисоци, закани и уцени, но менеджментот со државната каса навистина носи среќа, носи здравје, носи образование, носи полиција, одбрана, безбедност за граѓаните и верувам дека менеджментот со финансиите досега за мене во животот не бил проблем, водејќи општината и други функции, верувам дека успешно ќе менаджираме и со финансиските средства на државата. Благодарам на сите.